že vaše očekivanja do kraja na objavljivanju to nakonec je rezultat? Добро, прво би сакал да искористам приликата да му се заблагодарам на секој еден граѓанин кој што се појави на овие избори и сметам дека кеприлепската јавност, односно кеприлепските граѓани, македонската свест проработе и секогаш биле на висина на задачата. Уште еднаш почитувани со граѓани, ви благодарам за тоа што го направивте денеска. Повеќе од 38.000 граѓани излегоа на изборите. Моја лична проценка и проценка на партиските наблюдувачи дека имавме фер и мирни избори, без инциденти, и сметам дека заокруживме уште еден процес во развојот на демократијата и го подкренавме истото ниво, односно, веќе заликуваме на вистинска европска држава, која што има сериозни избори, без инциденти и со, на вистина, висока свеска и регенството. Во однос на првичните резултати кои стоеве, речи се, по еден час од завршувањето на гласањето, што е она што имате како информации од аналитичкиот центар? Согласно првичните информации кои што пристигнуваат до аналитичкиот центар овде во партиските штабови на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН, разликата ќе биде многу на малку. Во некои избирачки места оди и дури 5:1, во други избирачки, во најслабите, условно речено за нашата партија избирачки места е 3:1 разликата. Се уште ги чекаме, знаете дека пошто се двојни извори, пребројувањето оди побавно и треба повеќе време за избирачките одбори да завршат со пребројување на двете гласачки кутии. Меѓутоа, очекувањето се дека резултатот е онака како што очекувавме ние, дека ВМРО-ДПМН е остварува една голема, огромна победа над нашиот политички опонент, социјалдемократите, исто и за нив, да упатам една честитка за фер и демократските избори, кои што и од нивна страна сметам дека беа одлично спроведени. Меѓутоа, волјата на народот мора да се почитува. За грешките кои што се случија во минатото, еве ја казната која што стигна од македонскиот граѓанин и очекувањата за воиднина, односно еве за вечерва, прво очекувам дека резултатите ќе бидат во наша полза. И можам да кажам вечерва само дека останува по формирањето на владата и по инаугурацијата на новиот председател на Република Македонија, представена преку професорката Гордана Силјановска-Давкова, ќе предстои многу, многу работа, се во интерес на македонските граѓани. Сум убеден дека она што беше ветено во платформата 1198 ќе биде целосно реализирано 4-годишниот мандат кој што ни го дадоја и довербата кој што ни ја дадоја македонските граѓани. И уште еднаш огромна благодарност до сите прилепчани, благодарност до вас, до медиумите што не следевте во целата кампања. Беше напорна кампања, 35 дена. Успеавме да стигнеме до, мислам дека, до сите семејства во градов. Ги слушнавме предлозите, ги слушнавме сугестиите. Во име на Обштинскиот комитет, уште еднаш огромна благодарност до сите прилепчани.